18 јануари е 18-тиот ден во годината според грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 347 дена. 1825 година е роден Глигор Прличев, истакнат македонски писател од времето на романтизмот и значаен претставник на македонската книжевност од 19-тиот век. Овој гениален книжевник, според јазичната припадност, е тродомен автор, грчки, бугарски и македонски, и ги обединува во себе нивните специфични карактеристики, епохата во која живее и работи, класицизмот и романтизмот како стилски белези. 1862 година во Цариград почина Константин Миладинов, македонски поет, собирач на македонски народни песни и умотворби. По завршувањето на основното образование во Струга и гимназија во Јанина, во 1847 година стана учител во селото Трново, Битолско. На 24 јуни 1861 година во Загреб излезе зборникот на народни песни и умотворби на браќата Димитар и Константин Миладинови. 1910 година почина Александар Георгиев Чакаров, познат и како Сандре Чакаров, македонски деец, учесник во македонското револуционерно движење, член и раководител на Македонската револуционерна организација. 1916 година е роден Волче Наумчевски, македонски писател, автор е на првата стихозбирка во целост испечатена на македонски јазик во предвоена Југославија. Стихозбирката „Иди пролет“, испечатена во Битола во 1939 година. Објавил голем број стихозбирки за деца и возрасни, меѓу кои спаѓаат „Поема за злото“, „Пролетни желби“, „Виорно знаме“ и „70 цветови“. 1925 година е роден Гого Ивановски, македонски поет и раскажувач. Работел како новинар, а потоа како уредник во Македонската телевизија. Учествувал во уредувањето на списанието „Современост“ и книжевниот весник „Хоризонт“. Од 1946 година членувал во Друштвото на писателите на Македонија. 1992 година, самонаречената Турска Република Северен Кипар ја призна независноста на Република Македонија. 1995 година, Република Молдавија ја призна Република Македонија.